Грција во пламен, шумските пожари кои веќе неколку дена беснеат во земјата стигнаа и до првите населени места. Пламените проголтаа неколку куќи во Приморјето, особено драматично е во Саронида и Лутраки. Сообраќајот е во прекин на некои места, додека на некои линии е запрени железничкиот сообраќај. Од камп во близина на Атина се евакуирани 1200 деца поради опасноста од ширење на огнената стихија. Борба со пожарите во тој дел од земјата водат 120 пожарникари со 4 пешадински единици и 43 возила. Освен од копно врз огнот се дејствува и од воздух со 5 авиони и хеликоптер. Тоа е исто на типот од ни шафон, ака на мемонј може да тоа сдјаваме, на тоа витиво. Ка не нам Извештаите покажуваат дека над 1000 хектари на шума, борови и ниско стеблести растенија се претворени во пепел. Покрај детскиот камп кај Атина евакуирани се уште 30.000 жители кои се најдоа под директна опасност по нивните животи. Покрај Саронида и Лутраки против пожарни и спасувачки тимови, но и единици на грчката армија се обидуваат да стават под контрола пожари кои избиваат на се повеќе локации во источна Атика, Капарели и во Дервено Хори. Против нив се екстремно високите температури и силниот ветар. Според прогнозите, силниот топлотен бран кој го погоди регионот не покажува знаци на ослабување, а грчката метеоролошка служба предупреди дека ризикот од расширување на постоечките пожари и појава на нови останува висок.